Преполни капацитети, добра забава, гости од цела Македонија. Се бараше место повеќе. Вака со една реченица може да се опише изминатиов месец во Крушево. Задоволни и угостителите и крушевчани, на кои што туризмот им е една од основните економски гранки. Дополнително привлекување на туристите оваа година даде и манифестацијата Празничен шепот на Крушевската чаршија, која што траеше околу 20 денови со голем број на културни настани. Голем дел од туристите што имаше културно-забавна програма придонесоа за да биде полно Крушево, да има многу број туристи, па и ние да направиме една богата сезона. Со создавање на вакви настани како што беше овој 20 дена, ако има секоја сезона некаков настан, би имало побогата сезона. Во Крушево сите би биле задоволни. Значи, релативно сме задоволни. Имавме посетители најмногу од нашата држава. Задоволни сме и капацитетите ни беа полни, исто ресторанот работеше фул. Планираме да имаме нешто околу Велигден. После во летото, нормално, имаме локален младински сојуз кој што ќе организира Крушево будно, која што неколку години паузираше. Така да очекуваме и ќе се трудиме максимално колку што можеме за да ја зголемиме нашата туристичка сезона, да трае подолго време. Крушево и оваа сезона е со вистинско планинско доживување, чист воздух, снег, проодни патишта. Посебно морам да нагласам како оваа година истото е украсено со празничниот шепот на Крушевската чаршија, каде што туристите се со одлични коментари и се презадоволни. Посебен шмек секако претставува и снегот, кој иако во не толку големи количини, сепак ги привлече љубителите на зимските спортови од цела држава. Ние доаѓаме од Битола, си доаѓаме скоро секој викенд и секој продолжен викенд. Имат добар смештај, пристапни цени. Од Скопје и доаѓаме секоја година. Па дека ни е блиску, си пиеме вино, убав е воздухот и така. Од Велес сме. Еве, имаме едно детенце тука, го ставиме да се скија, да го учи да скија. А ние си уживаме тука, што сме си донеле, си ручкаме и така. Убаво ни е. Од општината ветуваат големи културни настани во секоја сезона за да привлечат повеќе туристи во текот на годината. Се одржа многу богат културен настан, кој што во иднина ќе прерасне како традиција, се надеваме дека ќе прерасне како традиција. Сме благодарни на Крушевскиот еснаф, што самоиницијативно и во соработка со нас, како што кажав, ние како локална самоуправа стоиме на располагање максимално во поддршка на тој еснаф. Во летниот период се очекува воведување на манифестации кои што ќе станат нови крушевски брендови, а исто така ќе биделе и реобновени дел од постарите настани кои што Крушево во минатото го прославија во цела Европа.